Ѓоргоновски, бараме начин како ракометот да стане повидлив, поконкурентен со другите спортови, како да привлечеме повеќе деца, а ни се наметна денеска едно клучно прашање: каде ќе ги сместиме и кој ќе ги тренира? Па да, така е. Благодарам на поканата уште еднаш. По втор пат, нели, се одржува ова и мислам дека беше уште подобар од минатата година, иако и минатата година имаше свое ниво. Отворивме некои теми, имавме соговорници компетентни во однос на, нели, на мојот панел, панелот кај што јас учествував, и можам да кажам дека детектиравме некои работи и ги насочивме на адреса кај што треба, иако имаше работи кои што не беа, нели, на адреса, некако се доби впечаток дека, нели, тука е, нели, генералниот секретар на Националната федерација и некако се беше насочено на кај него дека треба ова, треба она. Да, треба многу работи. Јас го поставив како теза тоа што го кажа и ти, дека ние ќе направиме се и со каравани, и со промоција, и со маркетинг, но ќе се соочиме со сето да немаме каде. Е, сега, а кога ќе имаме каде, исто така чепнавме некои теми дека струката треба да ја апдејтираме и таа сама нема да се апдејтира, и дека треба да најдеме начин како да ги задржиме во сала преку натпревари. Од, јас знам да кажам, да нема резултатски оптеретување, но и да има натпреварувачки карактер. Така да севкупно многу и досега ги знаевме некои работи, некои се потврдија и мислам дека ќе биде успешно од аспект и од ова што го видов од представниците на федерацијата специјално, мислам дека ќе одиме чекор по чекор напред. Ти благодарам многу.